Младинскиот женски хор на Куцтив Наумов ја освои третата награда на големиот меѓународен фестивал на хорови, што се одржа во Анталија, Република Турција. На фестивалот настапуваа хорови во различни категории, а Куцтив Наумов настапуваа на покана на уметничкиот раководител на хорот од Анталија. Фестивалот има карактер на надпреварување, меѓутоа не во сите финеси, затоа што сите фестивали што се со надпреварувачки карактер имаат обавезни композиции, обично така, по пропозициите стално иста композиција или две, или една или две пеат исти композиции. На овој фестивал беше обавезна композиција од турски композитор, меѓутоа не ја пеевме сите истата. Важно да имаш од турски композитор. Имав направено и убава програма за женски хор, работев доста последните два месеци, затоа што хорот ми е подмладен негде 30 и околу 2-3% ми се подмладени, така да дури речено, првпат од тие 30% младите што беа настапија првпат на сцена. На фестивалот годинава се надпреваруваа хорови од Германија, Ирска, Белорусија, Србија, Бугарија и од други европски држави, како и домаќин од Турција. Битолскиот хор беше единствен од Македонија и предизвикава одушевување кај публиката со богатиот репертоар. Орландо Ди Ласо, ехо имав, потоа имав величанието Тиро Методи од Скаловски, па за рамнети брегови од Голубовски, една турска композиција од некои синивни кодали, некои надимак му е сигурно на Золтан кодали некој. И последна беше од Властимир Николовски кон Уморе или од Лошо по Лошо. По ствари два вечери настапувавме, кога стигнавме на трети настапувавме вечерта со програма, на трети и на четврти по неколку хора настапија. Последната вечер беше так, на ручек почнав од 12, цел сите хорови од двете категории. Две категории имаше хорови на такмичење и тоа еднородни. И машки, и женски, важно е родни да видат. На третата вечер се настапи со мешаните хорови, има припремено Кармина Бурана од Карл Орф, со филхармонијата на Анталија, така тоа беше доживување за граѓаните на Анталија. Фестивалот се одржа во Центарот за култура Кемал Ататурк. Настапот на женскиот хор Стив Наумов беше посебно забележан од меѓународното жири, кој им додели трета награда. Комисијата беше 4 члена, или го што имате на подписите, видено меѓународна, доста крот критериум. И во нашата категорија не се додели прва награда, се додели втора награда на академскиот хор, машки хор од Минск од Белорусија, втора награда зел, и јас, освари трета награда, види како втора награда, пошто немаше прва, а во мешаните хорови највисокото признание го освои хорот Обилич од Београд, кој што е врвен хор, значи хор кој што беше најдобар на фестивалот од сите хорови, и таму направија една рестрикција, требаше се додели на сите категории на Гран При награда. После турнејата во Турција, Куцтив Наумов веќе се припремаат за гостување на меѓународни фестивали и многобројни концерти во Корзика, Хрватска, Словенија, како и за фестивалот кој ова лето ќе се одржи во Охрид.